Кај си бе? Ме заборавте. Како си бе брат таму? Тој те прашва како си. Ама вие како се? Тоа што треба не го памтам за вакви работи, памтиме, не е проблем. Туку кај сте море луѓе, вистина се заборавивме. Да ви честитам уште еднаш празниците пред да почнеме. Среќни празници, се надевам дека годината убави почне и уште поубаво ќе ви продолжи. За многу години, и Коледа, и Бадници, и Божици, стари нови години, и Богојавле, се комплет. Знам дека ви фале. Ма знаеш како, празници, мало дете дома и со пушка ме тераш не излегвам, камоли без пушка. Ќе одмарав уште малце, ама некако многу теми почна да се собират. Мислев и за Малио да зборам, мислев и за празниците да зборам, и за ова да зборам, и за она, ама гледам некои нови предлози, закори, нешто излегват, некои работи што треба ги направиме муаве. Да не биди после, абе, оти не рече. Така, а јас ако не речем, кој ќе речи мо? Зато дај да си ја речиме ние таа шпицата фамозна, па си го направиме муавето кој што треба. Ајде батуле за прв пат годинава. Пуштај. Слушам кај шумат шумите, боките. Требало да се пријавуват инфлуенсерите. Еди ми не беше до вчера професија. Се жалеа сите инфлуенсери, не ми го сметат моето за професија, нависа професија. Трекни сте? Не сте нормално. Ако мислите дека ќе ви прости некој нешто во државата, за здраве си го носи. Третја па не сум инфлуенсер. Са зошто побогу би се пријавувале луѓе што си направиле профил на некоја социјална мрежа и што пропратно ги заследиле еден тон луѓе? То уопште не ми е јасно, ама да признам и немам ни појма што се пиши таму по тие законите, пошто стварно не сум во текст, слушнав нешто по сториња по ова по. Така што за да не влегвам клизачи во празно, да не правиме чамче муавет, сега ќе видам за што се работи точно, за да го издискутираме муавето, пошто стварно треба да го издискутирам. А бога ми, кој што гледам по критериумите, и јас влегвам во ова приказ. Значи вака вика на страницата на АВМУ. Во 2023 прв пат официјално било признаено постоењето и влијанието на инфлуенсерите, односно физичките лица кои се даватели на аудиовизуелни медиумски услуги по барање. По чие барање, бе, пријатели? Там добро, има луѓе што се работват со фирми, што си прат реклами и така натаму. Има луѓе што само така си постират работи, имат еден тон следбени. Што да пријава? Да не правиме муаве што со која и да работиш компанија, ти секако мора да имаш договор за работа, пошто законот те фаќа и вака и така. И според тој договор за работа ти секако мора компанијата да плати дан. И си што да пријавуваме ни? Ужо една реченица немам прочитано, ме мава клизачи влегвањето. Мај да дочитам. Овие субјекти сега подлежат на регулација, имаат обврска, се регистрираат во Агенцијата за аудио и визуелни медиумски услуги. Зошто? Тоа е моето прашање. Зошто имаат обврска? Оти ги следат многу луѓе на некоја социјална мрежа која не е ваша сопственост, која постои на интернетот, кој секако не е ваша сопственост. Зошто имаат обврска? Ги следи народ и добро. Имале некакво влијание. Сакате да контролирате влијанието на луѓето? Затоа се работи. Кажете си отворено. Ако се работи за контрола, мутирање, одземање на правото на говор, на снимање и така на. Кажете, не мора со вака, со финти, со закони, со чуд. Душе добро, може да мора, еве, не знам. Ојме понатаму, врската важи за лица кои обезбедуваат аудиовизуелни медиумски услуги преку YouTube, Instagram, TikTok и така натаму. Тие сме. Имаат повеќе од 10.000 следбеници или предплатници. Тие сме. Остваруваат економски интерес од медиумската услуга. Не сме ти, ама ќе правиме муавет за тоа. Во последните 12 месеци објавиле најмалку 24 аудиовизуелни содржини. Батуле 4 неделно објавувам. Минимум. Што значи јас овие во еден месец ги правам. Камоли во годината. И целта е да информираат, образуваат, забавуваат и содржините имаат уредничка одговорност. Ова некако како длабоко лично мене да ме годи, ама дај да и направиме со ред муаве. Значи првото, обезбедуваат аудиовизуелни медиумски услуги. Прво и основно бате ова видеото што го гледаш овде не е аудиовизуелна услуга. Овде седам јас и зборам. Точка. Нити некој ми кажува што да зборам, нити некој ме тера, нити е услуга, нити ништо. Само аудиовизуелно е. Како и се останато денешно време. Ова со следбениците исто така нема благе везе, пошто може и некој со 500 следбеници да мани некој видео што ќе биде вирално и што преку ноќ ќе направи поќе беле отколку било кој со поќе следбеници, ама нема врска. Економски интерес исто така немаме од овие што не се услуги, особено не од Instagram и од TikTok. На YouTube капнува една толку смешна капка, која патем ние даноча дупло, пошто нели зошто да не, пошто на сумата што ќе имаш таму, ти
дават данок по уши од таа страна. И кога ти стигни овде, одиш во УЈП, па прашваш и ти велат да, треба да си платиш и тука. И ти и тука си плаќаш данок. Пошто ако не си платиш, казнават, ти можда не треба. Ама кои ти речат, знаеш како? Кој те прашва? Ќе си платиш и ќе си ќути. И сега пошто сме бистри вака со идеи, на данокот тамошен и данокот тукашен да маниме уште едно ДДВ плюс. Данок на данок. На данок. Мислам пример велиме, кога ќе сечиме да подсечиме пој. Па ти шо збор. И таман ќе си знаеш, ќе виш пример дека имаш 2000 денари месецов таму, ќе ти манат по уши од таму данок, од тука данок, данок на данок, данок на данок на данок и после ќе изваиш ти остаток кој ќе шкафе ќе си земиш едно и толку. Битно ти правиш аудиовизуелни услуги колку то фенси звучи. За овде ти вели дека критериумите се подетално објаснети во правилникот, што значи треба да си го прочиташ цел правил, пошто ти си бате сега медиум и си уредник на своите содржини. Се до душа јас сум веќе уредник во медиум и секако веќе си ги уредвам содржиниве за таму. Сега треба да си ги уредвам и за тука, пошто знаеш како? Кој те прашва бе? Аман шо. Ајде сега да го најдиме правилникот. Водич, заштита на малолетници од штетни содржини. Правила и прописи. Добро. Дека треба да се има ИСАФ со содржините, дефинитивно треба. Јас поради тоа што се ова оди на телевизија, сакал некел ги внимавам овие работи секако. Првото нешто што гледаме дека требало да се означва категоријата на содржините кои можат да му наштетат на малолетниците, како на телевизија што клават. Зелено кругче, жолто 8+, црвено 12+, плаво 16+ и така натаму. Jesus. Од суштинско значење било кога ќе се објавува реклама, се напиши дека реклама. Добро. Ако застанам јас и почнам да зборам за телефон, оваков телефон, таков телефон, не е очигледно дека е реклама? Треба напишам дека е реклама? Или еве дур снимам, пијам сокче, случајно некојаш може ќе влези шишето во приказна. Прво јас неќам да влези, пошто ако сака некој реклама направиме и си направиме договор че ќе направиме реклама. Ама има деца што немат поим, него ни размислува моментот вече. Треба напиши дека не е реклама, дека случајно шишето се погодило некаде во кадар. Ајде малце олавајте се, море, шо ви? Значи прво и основно, ни една компанија што сака да се рекламира, нема направено реклама така, без договор, без пријавување и така натаму. Исто така ни еден инфлуенсер што го работи ова официјално, нема направено соработка без договор. Што мислите така да работите? Еј, сними ми, ќе ти дам некој динар. И тоа од секојаш било регулирано. Мислам, од секојаш постоела шанса да бидиш казнети. Никој не ќе да ризикува. Зошто да јам метлата по вратоко, можам да си манам едно потписче таму, да ми стигнат парината на сметка и рајат глад. Што значи сите што работат комерцијално, секако данокот е платен од фирмата што ги најмува. Или од нив лично, зависи како му е договор, ама обично фирмите го плаќаат. Значи се тоа е сосем непотребно. Ама знаеш како? Кој ме праша така? Амам па ти што разбирам ја. Да вев некој инфлуенсер може ќе разбира. И ете, важно било да се знае дека е реклама, пошто луѓето можеле да бидат заведени и имале право да знаат дека тоа е реклама. Абе, ќе треба знак да клам на видеото плюс 16. Извини, кои се тие работи што ги заведват луѓето без тие да се свесни дека ги заведват? Не, стварно ме интересира пример некој да ми каже. Јас разбирам дека ова е наменето за тие кредити, коцкарници, такви работи. Ама тоа секако ги заведва луѓето. Дали ќе кажи тој што ги рекламира дека е реклама или нема, кажи прво се гледа дека е реклама, друго секако ги заведва. И вие тоа го знаете, само што си вели шај некој негде ќе љуфни ден казната, ајде пари на во буџет. Са на пример овие работи што се забранети таму алкохол, цигари и така натаму, тоа не ми смета и. Тој што рекламира такви работи нека дума, мене ама уопште не ми смета. Исто така што не сме да има дискриминации и такви работи, исто ме бендисва, ама тие се правила општи. То така треба општо да биде, не мора да се пријавуваме па да се пазиме, тоа треба да се пази секојдневно. Значи за покрај тоа што треба да означиш пример на YouTube или на Instagram или кај да е дека правиш реклама за самата апликација, Shadow Band да ти плати за да треба да плаќаш после бустања, тоест фирмата си плаќа за да оди видеото и така натаму. Значи сега треба да објасниш и за другите луѓе да знаат, оти тие не знаат. Мастило пие народо и ти шарам барам ќе ги заведиш. И првото нешто што треба го направат инфлуенсерите го прават реклама е да кажат дека ова за ова правам реклама дене. Значи то така ќе те отепа алгоритмо да го правиш реклама, уште и да си прикажиш дека за ова правам реклама и уште толку да те отепа алгоритм. Бистро, многу бистро. Ич не е ова ограничување на правата за слобода на говор воопшто, не, таман работа. Ајде подолу ти кажуват и што е слобода на изразување и што е нејзина злоупотреба, демек. Ние не ти ја прекинваме слободата на изразување, ама немој вака да се изразуваш и пази како се изразуваш, што ти знаеш како. Кој те праша? Како порано дома што ни веле, абе не ти забранвам јас, ама глеј направи го ти. А ете, ограничувањето на слободата на изразување е различно од цензура, зашто со поставените рестрикции се штити јавниот интерес. Така, значи не е цензура
цензура, не ти забранват ти да си изразуваш себе си, само така малце тие ти кажват, ќе ти дадат некои правила како смееш да се изразуваш, пошто е ради јавниот интерес, ме сваѓаш. Да не случајно некој те разбери погрешно на твојот начин, тие ќе ти кажат начин како да го кажеш нешто. Оти ти како што сакаш да кажеш, може и не чини. Седиш озборен. Во велеше Еди Грифин на времето. Мисли, дури уште легално. Оти кај да и то нелегално ќе го направи. Пошто следен чекор после ова е истите правила за сите по социјални мрежи и следниот чекор после тоа истите правила и подом. Пазиш озбора, што ти може некој да те слушне однадвор и да те свати малце поразлично, ти имаш така влијателен глас. Jesus. И ете се, инфлуенсерите кои имаат достигнато одредено ниво на влијание врз јавноста, кое се смета за значајно, повеќе не се само лица кои прават видеа во кои обработуваат теми што се интересни за јавноста, туку добиваат статус на даватели на аудиовизуелни медиумски услуги по барање. По чие барање? Море, јас за мене си оправам видеото. Саш гледај го, саш не го гледај, кој барање. И тој некој статус или влијание или шо и дај како сакате речете го, што некој го има постигнат, си го постигнал сам на своја платформа, во свое слободно време, со своето постоење, не ти постигнал нити тебе, нити на некој друг, нити ти го направил то во твојот простор, нити не знам шо. Значи никој никого на ништо не присилва тука. Интернетот е единственото слободно место, квази слободно што остана. Се и то нема биди слободно. Оти, ти кој те праша бевате така? И сад добро има луѓе што го правеле то со умисла, то да го работат за живот. Има некои што така снимат видео. Рандом тема ќе ти текне денес седнуваш снимаш. Има некои само слики клават од животот бе брат, ништо не прави. И се сите ти имат некаква обврска пошто така на некој му текне некаде. Шубо е така. Ти сеиш на работа и кај да удриме беше, ај овие ќе ги удриме. Шо ќе зборат, ќе снимат неограничено, дај да му бувниме на граница. Да ги видиме се. Опа, административни обврски. Чекајте малце друга. Регистрација и плаќање на доместок е ова го чека. Ова го чекав сега. Пази вам. Сите инфлуенсери во моментот кога ќе исполнат критериумите пропишани во правилникот за физички лица даватели на аудиовизуелни медиумски услуги по барање, треба најпрвин да се регистрират и кажува како да се регистрират и по регистрирањето АВМУ ќе прави надзори. А за тие надзори ќе плаќа погодете кој? Инфлуенсерите бе. Значи не само што не бараш да ти прат надзор, не само што ќе ти го наметнат, уште и ти ќе си го плати. Ти знаеш како? Кој те праша бе? Те следат многу луѓе. Си го постигнал то сам во животот? Супер. Ај са си плати. Значи нема појако. И тоа ќе си платиш 0,5% од вкупниот годишен приход што го оствариле претходната година. И добро, во тој годишниот приход влегват плати, влегват други хонорари, еве ние сме музичари, на пример, свириш, пееш, ово, ти сплаќат на сметка, така. Јас сега треба од сето тоа што нема благе везе со ова, 0,5% да чкртнам и да му платам ни фоти. Кој те праша бе? Ти надзор ќе праша, што никој не му го побара. Значи ќе си платиш за услуга што не ја сакаш бе. Ако ти чири, ако не биди здрав и жив, ти има казни, па ќе си платиш, ти нема мислиш дека нема си платиш. Шо, јас мислев ќе влегвам клизачи без причина. Кој без причина? Абе здраво што правите море, 20 дена ме нема што се дешава. Боже, Господ. Ама стварно нема смисла му авето. Јас разбирам дека буџето мора се полни не. Разбирам дека интернетот се поќе расти, дека телевизиите опаѓаат и дека негде некој мора парината ги земи. И се е тоа во ред. Значи кај што има нешто комерцијално, кај што има реклами, кај што има такви работи, нека ги земат парина. Ствари како што рековме секако ги земат, постојат договори, даноци и така на. Ма не можеш ти да ми земаш 0,5% од некој никаков приход, од кој 99% нема благе везе со ова што го правиме муаве, и то да помини туку така без побунување. Значи што нема логика, нема логика. Или ако веќе плаќаме некаков придонес, нека течи пензиско и здравствено, ќе оплатиме ние за надзор, ама да имаме некаков бенефит од тоа што плаќаме. Пошто секако немаме бенефит, баре минус да не. Не брат, стварно не знам што да речем. На кој му има текнат оваква работа, лал да му е. Ама според се што видов и прочитав, дефинитивно не бил некој што е влијателен. И толку имам за денес да кажам. Не мислев дека вака ќе почнеме годината, ама на крајот на денот емисијата се вика кој те праша. Што ќе види понатаму ќе видиме. Вие останете си на нашата програма и тоа е. Поздрав и имајте убав ден.